Од Америка повторно пристигнуваат статистики чии резултати се изненадувачки. И овој пат темата се електричните возила, односно колку нивните сопственици се задоволни. Истражувачите од Универзитетот во Калифорнија им поставија едноставно прашање: дали и наредниот нивни автомобил ќе биде електричен или не? Загрижувачки е што повеќе од половината од анкетираните, скоро 4200 возачи, сѐ уште не решиле дали ќе ги задржат електричните возила, но 21% од тие што решиле ќе се вратат на стариот и докажан бензински погон. Како причина за оваа своја одлука, тие ја наведуваат лошата инфраструктура за полнење на батериите. Главниот проблем за нивното незадоволство истражувачите го гледаат во фактот дека 70% од нив немаат брз полнач дома. Тоа главно се млади луѓе со пониски примања и понизок степен на организираност и рутина во своите обврски, велат тие. Но дека сепак не е само тоа, сведочат и 11% сопственици на модели на Тесла, чиј нареден автомобил нема да биде на струја.